Селата во Македонија, Бонче. Селото Бонче се наоѓа на крајниот југоисточен дел на Прилепското поле, во подножјето на Селечка планина. Сместено е во долот во горниот тек на Писокалската речица, која како поток тече низ самото село, при што на целото од исток се издигнува падината Грнчарица, на планинскиот масив на Селечка, од пасишта и ретка шума, а на запад и југозапад во Котлинската рамнина се од запад и југозапад. Бонче е рамничарско село, расположено на надморска височина од 620 метри. Од градот Прилеп е оддалечено дури 29 километри. И иако географски е сместено во Пелагониската котлина, до него се стигнува по асфалтен пат, кој се одвојува од регионалниот пат за Мариово, после превојот Слива кај манастирот Писокал. Поради ваквата поставеност, местоположба и сообраќајна поврзаност, доста е раширено погрешното мислење дека Бонче припаѓа на областа Мариово. Бидејќи селото Бонче се наоѓа на допирот на подножјето на западната падина на Селечка планина, со котлинското дно на Прилепското поле, тоа географски припаѓа во котлината Пелагонија. Соседни села во Пелагониската котлина се Подмол кон запад и Лопатица кон југ и југозапад, а на исток, преку падината на Селечка планина, е селото Крушевица во Мариово. Бројните археолошки пронајдоци, особено од времето на античка Македонија, во Бонче и неговата непосредна близина, укажуваат дека тука во минатото постоел голем и значаен македонски град. На основа на пронајдените остатоци, уште кон крајот на 30-тите години на 20-тиот век, истражувачите заклучиле дека тука се наоѓала значајна античка населба. Од археолошките пронајдоци и старини, посебно се занимливи старата гробница од 4-тиот или 3-тиот век пред нашата ера, која покрај тоа што временски се одветствува со кралскиот македонски период, заедно со пронајдените македонски борбени штитови со сонца, монети од Александар Македонски и ископините од градот Пелагонија, на врвот Висока во непосредна близина. Дефинитивно потврдува дека овде се наоѓал важен град на античка Македонија. Меѓу населението постои предание дека старото Каурско Бонче се наоѓало на 2 километри јужно од денешното село во Суводолицата. Тоа место и денес се вика Старо Бонче. Селаните велат дека еднаш таму тепала чумата и народот избегал, при што дел од жителите од Старо Бонче дошле да живеат во денешното село. На тоа селиште и денес се познаваат грамади од куќи, мраморен камен од црква на местото Миреч Ливада, гробови, а на зарамнетото подножје во овој дел е и познатата античка македонска гробница. Во непосредната близина на Бонче се наоѓаат голем број на археолошки наоѓалишта, познати како Старо Бонче, некропола од старо македонско, така наречено хеленистичко и римско време, сместена јужно од целото Бонче. На местноста се откриени гробови во кои се најдени монети од времето на Александар Македонски и други македонски владетели, како и римски бронзени монети. Во 2004 година тука биле откриени борбените штитови со македонските сонца, односно со ѕвездата од Кутлеш.
Спаница. Осамени наоди од македонско и доцно античко време. Во близина на селото се најдени монети од Александар Македонски и Јован II Комнин, кои се чуваат во заводот и музеј во Прилеп. Црквиште е населба од македонското и римското време. Во непосредна близина на селото се најдени мермерни ара со хеленски надпис, антички монети и помали бронзени статуетки, додека на површината има остатоци од темели на објекти и многу градежен материјал. Градиште Цветково се наоѓа на 1 километар југоисточно над селото. Тука има остатоци од рано античка тврдина, односно од 4. век пред новата ера. Миреч ливада е наоѓалиште од неопределен тип и од непознат период.